Огништата секогаш ја символизирало семената топлина во домот. Каменот кој представува современ систем за затоплување и зрачи природна топлина, повторно незапирливо влегува во нашите домови. Каменот денеска е символ на општествениот статус и престиж на едно семејство. Со прекрасните камени од Агенс кои се моделирани според најсовремените стандарди, со употреба на дрва, зимата ќе ви биде топла и пријатна. Ви пожелуваме многу пријатни мигови.